Комисијата за културно-уметнички самодејности, која работи во состав на Здружението на пензионерите на Кочани, на денешната редовна седница расправаше за почетните активности и програмата за култура за 2016 година. Како што не информира претседателот на Кочанското здружение Ѓорги Серафимов, поголем дел од состанокот бил посветен на одржувањето на ревијата на музика Песни Ора, која како регионална за источниот регион ќе се одржи на 9 мај во Пехчево. На оваа смотра на културното живеење на пензионерите ќе настапат фолклорни групи, пејачи и оркестри од здруженијата на пензионерите на Виница, Кочани, Македонска Каменица, Делчево, Берово и Пехчево. Најдобрите три групи од ревијата во Пехчево ќе настапат на Републичката ревија, која на почетокот на месец јуни ќе се одржи во Скопје, во рамките на одбележувањето на 70 годишнината од постоењето на Пензионерската организација на Македонија. Инаку, кочанските играорци и музичари своите проби за настапот во Пехчево ќе ги започнат од утре, со почеток во 16 часот, со редовните проби во пензионерскиот клуб на Колор. Настапот е планиран да биде од 15 до 20 минути и е договорено кочанските фолклористи пензионери да настапат со три ора и две песни. До настапот на 9 мај во Пехчево се планира да се одржат седум проби и генерална проба пред самиот настап. Како што истакнува претседателот Серафимов, на ревијата во Пехчево ќе и претходи дефиле низ улиците на градот, а настапот ќе биде во Домот на културата во Пехчево. Се очекува обраќање на градоначалникот на општината, на претставник на Здружението на пензионери од градот домаќин, како и на претставници од Сојузот на пензионерите на Македонија. На групите учесници на ревијата ќе им бидат доделени благодарници за учество од страна на домаќинот Здружението на пензионери на Пехчево.